Što je najvažna zadaća na tvojeta generacija? Ovo je teško prašanje, osobeno bideki pred našata generacija se izloženi mnogo problemi. Меѓутоа, секоја генерација си има своја борба. Нашата генерација моментално, ма и целиот свет, моментално се наоѓаме пред крајот на една ера и почеток на следната. Следната ера не е дефинирана како ќе изгледа, меѓутоа ерата на социоекономскиот поредок кој започна во 70-тите години на минатиот век се придвижува кон својот крај, а светската пандемија дефинитивно го забрза овој процес. Нашата генерација има шанса, но и товар да се избори за една нова ера со едни поеднакви вредности, со човечко лице, демократија, социјална, економска правда и солидарност. Како ќе го направиме тоа, не знам. Одговорноста е голема и очигледни се генерацијските разлики во погледот кон светот. Нашата генерација мора да биде многу активна во борбата за промени во системот, но истовремено да се охрабри да размислува поинаку од воспоставените моментално вредности. Зошто? Бидејќи потребно е целосно реобмислување на системот и коренети промени. Без разлика дали говориме за глобален или локален контекст, светската пандемија предизвикува голема штета, но и отвара големи можности. Ние сега можеме да го реобмислиме и реструктурираме општеството. Нашата најважна задача, за да го сториме тоа, е да бидеме активни, да се организираме, да размислуваме и да искористиме шансата која е пред нас, или ако не го сториме ние тоа, тоа ќе го сторат други во нивна полза. Дали те плаши иднината и што те плаши најмногу? Живееме во бурни времења во кои иднината и како е непредвидлива, а со тоа и дефинитивно застрашувачка. Пред кризата, предизвикана од светската пандемија, нели, ние веќе на глобално ниво имавме голема социјална неправда, веќе имавме климатска криза, веќе имавме целосно сразување на демократијата, човековите права. Како да не ме плаши иднината, кога на една таква лоша стартна позиција ќе фрлите и светска пандемија, која предизвикува сериозна здравствена криза, но и економски колапс на еден систем кој досега веќе беше неправеден. Социоекономскиот поредок се наоѓа пред целосен колапс во кој богатите ќе станат уште побогати, а сиромашните ќе станат уште посиромашни. Се наоѓаме пред историски крстопат и тоа дефинитивно е застрашувачки. Историските процеси се забрзаа и не дочекаа веројатно неспремни се најдовме пред изборот дали ќе го преиспитаме и реформираме социоекономскиот поредок или ќе ги оставиме истите елити кои веќе не доведоа во оваа ситуација да го рециклираат истиот поредок во некоја уште побрутална варијанта. За жал, како заедница, и тука мислам општо на обичниот човек, не мислам само на локалниот контекст, мислам дека не сме спремни за сериозни, суштински, радикални промени. Елитите нема да ја пропуштат таа шанса и постои сериозна опасност дека кризата ќе доведе до дистописки промени на начинот на нашите животи, а ние ќе останеме немокни да ги спречиме историските процеси кои се случуваат пред нашите оци. Сепак, не е се така црно, постојат поединечни изблици на позитивна енергија, кои ако се артикулираат, ако се организираат соодветно, врз основа на принципите на солидарност, соработка, меѓународна соработка, може би ќе успееме да го смениме курсот на историјата. Дали е време за мобилизација за заштита на демократските вредности? Секогаш е време за мобилизација за заштита на демократските вредности, бидејќи демократијата не е некоја дадена вредност од која нема враќање, и секогаш автократските сили и елитите ќе се обидуваат да се стекнат со поголема мок и контрол. По природа, човековата заедница тежне е кон автократски сили, а ние мораме постојано да бидеме активни и мобилизирани во заштита на демократските вредности, како не би дозволиле овие сили да надвладеат, овие центри на мок да успеат во своите намери.
Неолибералниот концепт се повеќе и повеќе произведува автократски лидери како Трамп, Салвини, Болсонаро, кои всушност се само симптоми на еден многу подлабок системски економски проблем. Запоставените народи, запоставените маси, излезот од својата неповолна позиција го гледаат во десните популисти кои нудат лесни одговори заради задоволување на масите преку наоѓање на некој заеднички непријател, некој абстрактен заеднички непријател, нешто што не е соодветство со реалноста, додека паралелно истите тие десни популисти не само што не го менуваат, туку и го заекнуваат неолибералниот социоекономски поредок. Во време на сериозна здравствена криза и економска криза од која допрва ќе се чувствуваат последиците, за очекување овие тоталитарни и популистички тенденции уште повеќе да зајакнат. Од тука, апсолутно необходна е мобилизација во заштита на демократските вредности, но не само на демократските вредности, кои се веројатно и многу абстрактни, туку и реформа во социоекономскиот поредок, кој ги создаде структурите кои го загрозуваат демократскиот поредок. Не можеме да имаме демократија без реформи во системот и не можеме да имаме реформи во системот без демократија. И од тука мораме да се мобилизираме, да ги заштитиме демократските вредности и да го реформираме социоекономскиот систем.